в Струмичката епархија покренато морална, материјална и канонска одговорност против овој човек. И нема да дозволиме да, сакајќи да се извлече од одговорноста која што ја има и бегајќи од одговорноста, да бега јавајќи на конјот на квази патриотизмот. Зошто не зборуваше за било какви притисоци од наша страна пред да влеземе на редовна ревизија во храмот Свети Димитри, во кој што беше назначен за старешин околу 20-тина години, јас и моите соработници бевме вербално, а некои од нив и физички нападнати, па мораше да интервенира полицијата за да бидат отстранети тој и неговата сопруга од храмот и да можеме ние непречено да работиме. За состојбата што затекнавме таму, имаме официјален записник. Значи, после приближно 20 години служба на овој свештеник во истиот храм, ние во црковната каса, во една од најпосетените цркви во Струмица, најдовме само 106 денари и пиштол. Пиштол во црковна каса. Прашувам, што ќе му е пиштол на свештено лице, а уште тоа да го држи во црковниот храм.